Thank you very much. Buenas noches y es para mí un honor estar hoy aquí. Quiero agradecer a la Sociedad Filosófica de Macedonia, al Festival Filosófico de Cine y, por supuesto, a la Embajada de España esta amable invitación para que haga lo que a mí me gusta, que es analizar películas. Добро вечер на сите, ви благодарам. За мене представува чест што вечерва сум тука со вас. Сакам да изразам благодарност до друштвото на филозофското друштво, исто така до меѓународниот филмски фестивал и исто така до амбасадата на Шпанија за можноста што ми ја дадоа мене тоа уствари ми е да ги анализирам филмовите. No tengo tiempo ni creo que sea el momento de hacer un análisis de una película tan compleja como esta. Entonces, simplemente haré una introducción, digamos, a lo que podría ser un análisis filosófico de la película. El análisis lo he titulado Una historia de fantasmas. Значи, мислам дека немаме доволно време да се направи целосотна анализа кога станува збор за еден толку комплексен филм. Меѓутоа, можам само да го наречам дека ќе направам вовед на овој филм кој што се вика, значи, приказка за духови. El título ya es muy complejo, hace referencia a un refrán: cría cuervos y te sacarán los ojos, que se puede aplicar a los hijos. Ten hijos y luego serán desagradecidos, no agradecerán el sacrificio de los padres. Значи, ќе почнем од самиот наслов на филмот, значи, крија куервос. Уствари тоа почнува од една поговорка: хранете страчки и ќе ви ги изведат очите. Пред се однесува, значи, на децата кои што во многу случаи не се благодарни за жртвите кои ги прават родителите. Y aunque aparentemente la película habla de eso, Ana, la protagonista, pues quiere envenenar prácticamente a toda la familia, aunque en realidad no sea así, porque está usando bicarbonato. Значи, иако протагонистката на филмот Ана сака, значи, да го утрои целото семејство, цело време, иако не е така, затоа што она користи сода бикарбона, уствари. Sin embargo, aquí se produce una inversión, se le da la vuelta al proverbio, porque realmente la hija, Ana, es la víctima de los padres, del conflicto entre los padres. Меѓутоа, тука се прави една превртена поговорка уствари на тоа што, нели, филмот се вика, затоа што станува збор за ќерката која што е жртва во случајот. Las dos protagonistas, quiero hablar un poco de estas actrices de la película, son la madre, Geraldine Chaplin, hija de Charles Chaplin. El parecido es extraordinario en esta época de su vida, se parece muchísimo a su padre, creo que eso todos lo hemos podido percibir, que fue pareja del director, de Carlos Saura, y con él hizo 9 películas y tuvo un hijo, Shane, en 1974. Сакам накратко да ги представам, значи, исто така и луѓето кои што учествуваа во самиот филм. Значи, Джералдина Чаплин е ќерка на Чарлс Чаплин, која што исто така била партнер на самиот директор Карлос Саура, а исто така и со кого има еден син, Шейн Саура, и заедно со Карлос снимија 9 филмови. La gran protagonista es la niña Ana Torrent, que ustedes conocen por esa maravillosa película que es El espíritu de la colmena, que creo que se ha proyectado en varios centros educativos de Scopey, que es 3 años anterior, и del gran cineasta español Víctor Erice. Значи, втората протагонистка е Ана Торент, која што е главната, значи, глумица, со кој што мислам дека игра во филмот Духот на улиштето од 1973 од Виктор Ерисе, кој што исто така мислам дека веќе има можност публиката да го гледат филмот во неколку проекции кои што беа прикажани низ земјава. La película está muy presente, la influencia de Víctor Erice en Carlos Saura. Carlos Saura es un gran artista porque esto no es un plagio, sino que es una influencia, porque los verdaderos artistas, en mi opinión, saben que su arte no viene de la nada, no crean desde la nada, sino que crean desde todo lo que se ha hecho antes de ellos.
Значи, тука може да се види исто така влијанието на Виктор Ерисе, затоа што мислам дека големите уметници не почнуваат од нула, не градат од нула, туку продолжуваат од тоа што го знаат и што и можат да го видат во цело време. La referencia es explícita. A la izquierda tenemos un fotograma de El espíritu de la colmena con Teresa Gimpera y Ana Torrent, y a la derecha otro fotograma casi idéntico de la película que acabamos de ver. Значи, тука може да се види споредба од двата филма, уствари од лева страна исто така може да се види слика од Духот на улиштето, уствари од десна страна, и од лева страна филмот Змија во пазувите. Така да има доста споредба по однос на тоа дека се користат, се прават споредби или тоа што веќе постои. Pero quizás la gran influencia en muchas de las películas de Carlos Saura, y en esta en concreto, es el cineasta Luis Buñuel. Al menos está presente en 4 líneas, digamos, que atraviesan la película: el surrealismo, el onirismo, el mundo onírico, el mundo de los sueños, el mundo de los fantasmas y el catolicismo. Значи, друг елемент кој што може да се види во филмот, да се примети исто така влијанието на Луис Бунюел, на директорот, значи Луис Бунюел, и тоа веќе може да се види во 4 линии, кои што е надреализмот, сонот, тоа што може, нели, преку соништа да се прикаже, светот на духовите и католицизмот. El mundo de los fantasmas, evidentemente, nada más empezar la película aparece el fantasma de la madre. Значи, во светот на духовите, на самиот почеток на филмот може да се види како се појавува духот на мајката. E inmediatamente en el contraplano vemos a Ana abriendo el frigorífico, y a la derecha, como podemos observar, la presencia de la Virgen María con su hijo. Claramente un símbolo católico que se refiere a la madre y al hijo. Веќе на следната сцена може да се види како кога Ана го отвара фрижидерот, и тука веќе директно може да се види, значи горе има еден католички символ каде се појавува мајката и незиното дете. Pero inmediatamente aparece la referencia surrealista a una imagen que se repite a lo largo de la película, que son esas patas que tienen 3 dedos, las patas de la gallina. И веќе на следната сцена се појавуваат, значи, неколку пати, во неколку наврати во самиот филм, оваа сцена која што представува надреалистички символ, и усвари се тие 3 прста на, нели, на кокошките, децата или кокошката, да. La referencia a la maternidad, a la madre y al hijo, la vemos aquí en esta escena. Al fondo vemos de nuevo la imagen de la Virgen María y su hijo, y la propia Ana, que está representando, que está escenificando con un muñeco el dar de mamar a un niño. На оваа сцена, например, кај што Ана, значи, игра во улога на мајка, односно игра за доење, каде што го представува мајчинството, се прави референца на мајчинството, и меѓутоа во паралела може да се види исто така сликата со Марија и со синот. E inmediatamente después aparece la referencia directa a la maternidad y al pecho de la madre. И тука исто така се прави референца, значи, на градите и секако и на мајчинството. De una manera quizás brutal, vamos a decir, ya por ir anticipando términos que voy a utilizar, real. Значи, тука се представува можеби на некој брутален начин, меѓутоа тоа веќе ги прикажува следните сцени кои што ќе бидат реалните сцени. Evidentemente, la película es muy importante en cuanto a su contexto político. Se rodó mientras Franco estaba muriendo, en el año 75, que es el año en que muere Franco, en noviembre, el mes de noviembre de 1975. Значи, веќе, како што спомна, веќе следува, затоа што филмот се снима во време на политички контекст, годината кога умира, значи, Франко,
во ноември 1975 година. La referencia a Franco es explícita. Aquí tenemos una foto de Francisco Franco y la foto que aparece en la película. Creo que no hay mucho que analizar ni que explicar. Веќе тука може да се види, например, се појавува сликата на самиот Франко во филмот и следна слика веќе се појавува значи глумецот кој што се појавува и во филмот, односно таткото. Evidentemente aquí la metáfora es Franco, el padre de la patria, el padre de España y el padre de la película. Значи тука се прави некој вид споредба, значи Франко се представува како татко на не целата земја и нели глумецот таткото на Ана исто така. Esta es una fotografía que apareció en la prensa española cuando murió Franco, de Franco muerto. Ова е една слика, значи од кој што се појави во весниците кога умре Франко во Шпанија што изгледа. Y este es un fotograma de la película. Додека тука може да се види, значи една слика од самиот филм кога умира таткото. En la escena del velatorio aparece también en los contraplanos una gran oscuridad donde aparecen personajes que claramente hacen referencia al franquismo, como son el cura, el sacerdote y el militar. Значи тука веќе се може да видиме една темна фотографија, темна слика кој што ги покажува двајцата главни улоги во тоа време, кој што е уствари попот заедно со војникот. Por otra parte, en la segunda escena de la película, cuando Ana sube a su cuarto y cierra la puerta, lo que vemos ahí fácilmente se reconoce la bandera de la República Española. Има една сцена, како што видовте од преска, кога Ана отвара, значи, плакарот нејзин и тука, како што може да се примети, боите кои што се таму нацртани се боите на Шпана, на Република Шпанија на тоа време. En dos secuencias, en el exterior, en la calle, pero inmediatamente, la primera vez está en primer término la bandera española, pero inmediatamente aparece otra bandera. Y esto no es casualidad porque Saura es un cineasta, como todos los grandes cineastas, muy minucioso. Un nuevo mundo, efectivamente, empezaba en España y esa bandera tiene mucho que ver con ese mundo. Значи, во два наврати може да се примети во филмот дека се појавува шпанското знаме и веднаш после шпанското знаме се појавува и друго знаме, кое што следенствено, и тоа не е случајност во случајот на Саура. Он убаво можеше да предвиди дека дојде нов свет во Шпанија. Al final de la película, cuando las niñas van al colegio, vemos al fondo una pintada que dice explícitamente "Viva el rey Juan Carlos I". Како што може, ако се потсетите кога девојчињата тргна во школа, на самите зидови може да се прочита да живее кралот Карлос I. Y una otra tachada, pero que podemos leer, como era costumbre en la época, tachar, pero podemos leer fácilmente la palabra libertad. И исто така тука има еден збор кој што беше избришен, во тоа време беше многу вообичаено да се приметуваат, значи прешкртани зборови, станува, меѓутоа може да се примети дека станува збор за зборот слобода. Ahora bien, es verdad que esto está ahí y hay que decirlo. Pero en mi opinión, una película que se quede solo ahí, esa parte ideológica, política, que nos hable del contexto ideológico y político, no es una obra de arte. Y esto es fundamental para mí. El arte debe ir más allá, debe trascender su contexto ideológico. ¿Y a dónde debe ir? Bueno, pues a lo que a mí me interesa. Debe ir hacia un trasfondo filosófico profundo que en mi opinión es ontológico. Значи, како што можевте и да предвидите и тоа што јас го мислам со филмот, конкретно со овој филм, мислам дека и верувам дека уметноста мора да го надмине својот идеолошки контекст. И во случај, значи, мора да оди понатаму по однос на контекст или да третира филозофски прашања, односно онтолошки прашања. И
aquí está presente algo que tiene que ver con el mundo como representación, con la representación. El mundo como representación, y voy a citar aquí al filósofo Arthur Schopenhauer, al idealismo alemán. Y en mi opinión, aquí la palabra representación en la película toma cuerpo, aparece como fotografía. La referencia a la fotografía, puesto que Carlos Saura, además de ser un gran cineasta, era un gran fotógrafo. Веќе тука може да се види светот како представување, како репрезентација. И сакам да го цитирам, значи, германскиот филозоф, идеалист Артур Шопенхауер, кој што го представува, односно светот преку фотографија, односно како фотографија, затоа што Карло Саура, освен што беше режисер, исто така беше и голем фотограф. El mundo como representación, la vida como un conjunto de fotografías mirada por los personajes, por ejemplo, por la abuela. Значи, како што можевме да видиме, светот преку фотографии се гледа, односно кога бабата ги гледа сликите. O en el principio de la película, esos ojos, porque la película se podría resumir como los ojos de Ana, los ojos, la mirada de la niña, esos ojos de Ana puestos en relación siempre con fotografías de su nacimiento, su madre y su vida, ¿no? La vida de esta niña. И исто така на овој следен слайд може да се видат, може да се рече дека филмот усвари се гледа преку очите на Ана, и тоа може да се види во сликата кога Ана, преку очите на Ана, односно на сликите кога Ана е родена, мајката е родена и она исто така како е порасна, значи преку очите на Ана. El problema es que esas fotografías, esas mismas fotografías de la madre y la hija aparecen con el fantasma de la madre. Entonces la pregunta es, ¿no será la fotografía, no será la representación un fantasma? Тука, значи, проблемот е тука затоа што фотографијата се представува мајката како дух. И тоа што може да се гледа во позадината е мајката со детето. И тука може да се вели дали презентацијата е преку фотографија, дали уствари тоа фотографијата е духот уствари. El mundo como representación, por tanto, la familia fotografiada y todas esas fotografías que aparecen al principio de la película, ¿es un fantasma? Esa es la pregunta. Значи, веќе може да почнеме со делот на прашања кои што се протегнуваат од филмот. Например, сликата каде што се гледа в семејството. Светот како представување, дали е тоа дух, дали фамилијата, дали сликата е дух. Y es que la frase, como ustedes saben, de Schopenhauer no era solo el mundo como representación, es el mundo como voluntad y representación. Ahora bien, yo creo que aquí Schopenhauer se queda corto al llamar a eso que está frente a la representación voluntad, Will, y yo lo voy a poner en relación con Jacques Lacan, con el psicoanalista Jacques Lacan, lo que Jacques Lacan llama lo real. Ја мислам дека светот како волја и представување, како што го спомнува Шопенхауер, мислам дека може убаво да се објасни и преку психоаналитичарот Жак Лакан, кој што и мислам дека може да се преведе како нешто реално, лакански реално, не знам дали така се преведува. Entonces tenemos la representación como un fantasma y lo real. Значи, тука го имаме представувањето како нешто, како фантазма или како нешто реално, што постои. Ahora, ¿qué es lo real? Lo real lo define Lacan como algo que es insoportable, algo que es horroroso. Значи, и сега доаѓаме во реалното. Како го квалификува Лакан реалното? Како нешто невозможно, нешто
нешто што не е добро уствари. Por eso yo sitúo lo real en esta película y creo que lo dice muy bien en lo real, lo horroroso, lo insoportable es el conflicto entre los padres, la separación o discontinuidad entre esos dos cuerpos que son el cuerpo del padre y el cuerpo de la madre. Значи јас тука реалното како можам да проценам во самиот филм дека го објаснува во делот на конфликти, на издвојување и дисконтинуитетот кој што го може да се види во односот на мајката и таткото. Ahí está lo real, en esa separación. Pero claro, el problema es que ahí está el sujeto que mira, el sujeto que está naciendo, el sujeto que se está construyendo, que sana. Значи, тука на првичниот слайд може да се види реалното, тоа што уствари се случува, меѓутоа, меѓутоа тука може да се види и објектот кој што уствари го следи, ја следи целата ситуација што моментално се случува. Por eso, frente a eso real insoportable para los hijos, porque aunque nuestra sociedad actual contemporánea no quiera reconocerlo, el divorcio de unos padres, la separación de unos padres, la pelea de unos padres, para los hijos es lo real. Значи, тоа што може да се види усфери е обидот на представување наспроти реалното, кога во денешното време, односно тогашното време, кога не можеше да се реализира, да се случи разводот, и сите тие недоразбирања помеѓу партнерите, помеѓу брачните другари, се рефлектира и тоа што се случуваше усфери го представува реалното за децата. Por eso los niños, ¿qué tienen que hacer? Una representación, porque lo real es insoportable, hay que representarlo. Затоа што тоа што децата го прават преку игра усфери е представувањето. Затоа што реалноста е усфери нетрпливото, тоа што не може да го трпат и затоа они го представуваат. Una hija representa al padre y la otra hija representa a la madre y el conflicto, la discusión, la separación entre ellos. Значи и затоа во сцената едната ќерка го представува таткото, другата мајката и третата усвари е детето кој што ја следи таа ситуација. El momento para mí más impactante de la película es cuando en este plano vemos el espejo, que no deja de ser un instrumento de representación, que tiene que ver con la fotografía, porque la fotografía es el espejo de la realidad, y con el cine y la fotografía tienen que ver con el espejo. Мислам дека најклучен елемент во самиот филм е оваа сцена кој што ќе представува, значи представува неколку елементи во една сцена, почнувајќи од огледалото, и за мене огледалото представува, значи е усвари представување, е фотографија и исто така кинематографија. Ese espacio que parece ceremonial, aparece también el símbolo católico de la Virgen y su hijo y la fotografía de la boda de los padres. И тука на оваа сцена исто така се приметува и католички символ, значи Света Марија со синот и исто така свадбената слика. Pero inmediatamente irrumpe lo real, porque si lo real es lo horroroso, lo insoportable, desde luego lo real es esta escena insoportable, horrorosa de la muerte de la madre, sumida en el dolor. Значи, меѓутоа и реалното усвари представува агонијата што мајката ја чувствува во моментот кога се соочува со болките. Lo real es la sangre de la madre, que la vemos ahí explícitamente. Реално е усвари и крвта на мајката кој што се појавува на оваа сцена. Y Ana mirando. И исто така погледот на Ана. Ana, que se inscribe en el espejo y abajo la sangre de la madre. Es decir, lo real irrumpe en la representación.
Значи, и реално уствари исто така е погледот на Ана во огледалото кој што се приметува горе, додека реално тој исто така и доле е крвта на мајката кој што се гледа доле. Во еден момент кој што се труди да се представува едно идеално представување. Por eso, frente a la fotografía de la boda de los padres, aparece el vaso con el veneno, o por lo menos con el deseo de la hija de que muera su padre. Значи, исто така во една иста сцена се појавува фотографијата од свадба, од родителите, и доле исто така се појавува и чашата од отровот, односно од содата, меѓутоа ја покажува желбата да умре таткото. ¿Qué es lo que aparece aquí? Lo siniestro. Sigmund Freud, en alemán, nos señala la similitud entre lo siniestro, bueno, es que no sé alemán, así que no lo voy a pronunciar, está ahí escrito, y lo familiar, lo hogareño, lo doméstico. Y esta es una frase de Freud que dice: lo siniestro es lo que ha sido familiar, pero que muestra su cara siniestra por ser, a pesar de ser familiar o doméstico, o precisamente por ser familiar, doméstico y algo reconocible. Es decir, que Freud señala a la familia, lo más familiar, la familia como el ámbito en el que emerge lo siniestro. Значи, тоа што Зигмунд Фройд на германски го објаснува, значи, делот на Омниос, кој што го представува нешто застрашувачки, или хемлинг, нешто познато, препознаено, или нешто домашно, уствари, значи, тоа одвратното или застрашувачкото е нешто, уствари, што се познава, што е нешто познато, но кога тоа се манифестира, ја покажува својата злобна страна. И покрај тоа, што е, или токму поради тоа што е најпознато и најпрепознатливото нешто, кој што во овој случај и во случајот на Фройд исто така станува збор за семејство, кога веќе помеѓу семејството станува збор за препознаени помеѓу нив. Y eso tiene que ver con el inicio de la película, donde está la escena primaria que dice Freud. Recordemos que la escena primaria, dice Freud, que está en el núcleo de todo sujeto, lo haya vivido o lo haya fantaseado, y es por la noche el niño se despierta y oye a sus padres hacer el amor en la habitación y piensa que el padre está matando a la madre. Esa es la escena primaria de Freud, el padre está matando a la madre. Значи, ова е првата сцена на Фройд, кога детето, дали е тоа вистинско или не, детето станува и како што се симнува скали. И тоа веќе може да се види сличноста и со оваа сцена, и ги слуша како таткото и мајката водат љубов. Или мисла дека уствари таткото убива мајката, или обратно. Pero igual que el refrán cría cuervos está invertido, aquí la escena primaria está invertida, porque quien muere es el padre y quien sale no es la madre, sino la amante. Но меѓутоа станува збор за испревртена сцена, односно затоа што во овој случај умира таткото и не мајката, и од врата излегува љубовницата и не мајката. Parece el padre muerto. Bien, tenemos entonces lo siniestro ligado al origen de la vida, a la madre, el fantasma de la madre, y a lo real de la muerte, pero solo tenemos esto frente a la representación, al fantasma de la representación. ¿Solo tenemos el horror de lo real? Yo creo que no, y esto hace que Saura sea un gran cineasta. Aparece también el deseo de que lo real sea simbolizado. И сакам да кажам дека во самиот филм се појавува тоа одвратното или застрашувачкото потекло на животот. Односно, се појавува духот на мајката, кој што е нешто нереално секако, и додека реалното представува смртата.
Значи, желбата за негова символизација е представена во овој филм преку две паралели. Simbolizado mediante representaciones que aparecen en la película, por ejemplo, cuando están jugando las niñas y ella las mata en representación y reza para que resuciten. Значи, исто тука, како што видовте во сцените кога се игра девојчињата, значи има исто така символи кои што се користат. Например, кога Ана ги убива сестрите и потоа се моли за да се оживуваат и нели пак се со незе и се дружат заедно. Y además dice en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. 3. Значи во исто време вика од името на од името на Таткото, Синот и Духот на Светиот Дух. El entierro de la mascota que se le muere, la imagen de un santo, de San Antón, patrón de los animales, la niña santiguándose, haciendo un ritual, son rituales. La niña hace continuamente rituales en la película. Значи може да се види значи и погребот на Хрчак или што и да беше на животното, миленикот што го имаше Ана, потоа може да неколку пати може да се видат символите кога Ана се моли. Исто така има тука светецот Антон кој што е усвери заштитник на животните. Неколку пати значи се прикажуваат девојчињата како односно Ана како се моли, како користи, нели. Y al final de la película, y esto costó bastante hacerlo así, Saura no lo rodó en un colegio, sino en una iglesia de Madrid, que está muy cerca de Chamartín. Bueno, Chamartín, no hace falta que lo traduzca. Una iglesia donde se ve ahí pues la cruz arriba y demás. Es claramente eso, no es un colegio, sino una iglesia. Значи, ова последната сцена, односно, училиштето не е училиште, туку е црква и ова го кушаше многу Саура режисерот да го сними филмот тука, затоа што представува усвери црква, кој што Сан Мартин во Шпанија, меѓутоа е католичка црква. Entonces, ya acabó. ¿Y si Schopenhauer no tenía razón? ¿Y si el idealismo alemán no es una filosofía totalmente verdadera? A lo mejor no hay una dualidad maniqueo, maniqueísmo, el dos. И се останува, мислам, дилемата, прашањето, дали германскиот Шопенхауер или германскиот идеализам е вистинит, и дали постои представувањето и реалното. Yo, desde luego, soy partidario de una filosofía de tradición española, pero no solo española, una filosofía en la que lo importante es el 3. Sí existe lo real, existe la muerte, existe el conflicto entre el padre y la madre, existe la enfermedad, existen fantasmas que nos fabricamos para soportar eso con las representaciones, pero también existe lo simbólico. Значи, јас како филозоф сум прецел за шпанската филозофија и освен нели останатите филозофи и слично и тоа што следам, меѓутоа сакам да кажам дека јас сум повеќе за 3 столба, значи јас верувам во реалното, верувам дека постојат конфликти, верувам дека постои болест, постои смрт, постои и се друго, верувам дека исто така постојат и духови, затоа што не штитат, се со нас кога имаме потреба, и верувам, qual era el último, el del tercer punto? Lo simbólico. И верувам во символиката. Es decir, que la verdad no está en el 2, sino en el 3. Значи, вистината не е во точка 2, туку односно во точка 3. Muchas gracias por su atención. Ви благодарам многу. Му благодарам на професор Луис Мартин Аријас што ни растајни некои аспекти од овој одличен филм и благодарност до Венера за
преводот. Па еве, ако имате некој свој коментар на целата ова анализа, значи ги имавме, нели, аспектите и од Шопенхауер, и од Лакан, и од Фройд, Бунюел, Виктор Ерисе, значи целата таа една рамка во која што може да се чита овој филм. Така да Ана Торент се уште глуми, скоро ја гледа во последниот филм на Виктор Ерисе и се уште има такви убави очи. Повелете. Да. Ете, професорот вика дека може и за време на коктелот да поразговараме, освен ако еве некој ептен би сакал да додаде нешто во однос на оваа анализа, некое друго толкување на филмот. Ете, Ернесто. Películas en las que claramente se mata al padre, ya que por utilizar, seguir con la terminología de psicoanálisis, particularmente lacaniano. ¿Cómo valoras que en ese matar al padre tan evidente en el caso de Franco, el franquismo, la represión, y que le pintan además siempre como un padre horroroso, el desencanto, un gran poeta del régimen aquí, un militar, el hecho de que en el psicoanálisis lacaniano el nombre del padre es su estructura fundamental? Entonces, cuando se mata al padre se produce una orfandad muy grande que puede tener que ver luego con pues, unas consecuencias muy graves. ¿Cómo interpretas esto? ¿Qué comentario haces de ese matar al padre tan, que en algunas películas de la transición, a lo mejor puedes dar más ejemplos, se produce de una manera tan salvaje en algunos creadores? ¿Puedes traducir primero? Sí. Para que sepan de lo que... Значи, за мене кога имаше едно праще, ако веќе знам убаво да го преведам, за време, значи во неколку филмови може да се примети и пред се филмовите кои што се направени за време на транзиција, на неколку наврати има неколку случаеви кога освери се убива таткото, на некој на еден или на друг начин, таткото нели тој што веќе убиен. Дали тоа има или како таа може да се представи, како да се направи анализа на тоа зашто умира таткото? Дали има директна улога со тоа, со режимот на Франко, со случувањата, дали тоа директно влие и како би го коментирал, значи, феноменот кој што во неколку филмови се случува да таткото е тој што умира. И тоа на некој брутален начин или некој непланирани или интересни начин. Lacan lo que dice es que cuando se forcluye el nombre del padre, su término, lo que aparece es la locura, la psicosis. Во случајот на Кан, кога се случува, значи, да умира таткото, да се убива таткото, усвари се или се предвидува како вид на лудост. Така се смет, мислам, преку анализата. Hay un libro muy importante de un autor francés que se acaba de publicar que dice: la filosofía se ha vuelto loca. A lo mejor la filosofía se ha vuelto loca porque la sociedad occidental, no otra sociedad, la sociedad occidental, ha matado al padre de esa forma tan brutal. Pero quien mató al padre no fue Nietzsche, ¿eh? Eso es un error. El primero que dijo Dios ha muerto, que es el padre, claro, el padre simbólico por definición es Dios, fue Hegel, el idealismo alemán. Значи, има една интересна книга сега отскоро веќе објавена на француски јазик, која што вели филозофијата е луда или полудува, затоа што го убива таткото уствари и на неколку наврати и не е тој Лакан кој што прв пат го убива таткото и веќе има неколку филмови, меѓутоа почнува од германскиот идеализам, од тогаш, значи, се појавува, да речам, феноменот или како да го преведам, не знам, кога таткото го убиваат. И тоа прв пат почна кога викаат дека Господ умре.
Символично. Una muerte que lo mata de manera simbólica el padre, ¿no? No, simbólico no. Ne. Pero en mi opinión, esta película es mejor que El Desencanto, porque en El Desencanto, si se analiza detenidamente, el monstruo es la madre. La madre que mata a unos perritos delante de sus hijos, los tira al río. Bueno, es claro, es que hay que haber visto la película. Digamos, un análisis detenido del Desencanto nos haría ver que el monstruo es la madre. Entonces, esta película es mucho más acertada, en mi opinión, porque ese problema lo elude al morir tanto la madre como el padre. Значи, за филмот кој што праша заменикот, во споредба со овој вечерва што го видовме, мислам дека овој филм некако ги објаснува тие представувањата или реалното со тоа што умира и мајката и таткото во споредба со тој филмот. Не знам како се вика, не знам за кој филм станува збор, меѓутоа тој другиот филм усвари станува жената го убива мажот и тоа на еден монструозен начин. El problema es que la muerte del padre se puede producir en varias escalas o en varios lugares. Al padre hay que matarlo, como decía Freud, en el ámbito de la representación para crecer, si no, no crecemos. Igual que a la madre, nos tenemos que despegar de la madre. Hay una escena en la película en la que la criada, Florinda Chico, le dice: tú no querías salir del cuerpo de tu madre, ni tirando con todas sus fuerzas, el médico, la matrona, lograban despegarte de tu madre. Y para crecer debemos separarnos de nuestra madre primero y luego matar al padre, pero en el ámbito de la representación. En mi opinión, lo que se ha confundido muchas veces es precisamente eso, que hay que matar al padre también en lo simbólico. Y ahí, claro, es cuando aparece la locura, porque nos quedamos solos ante lo real. Значи, во моментот кога се убива таткото и како што вика Фройд, се убива таткото за да станеш, за да пораснеш. Тоа е еден момент и додека во овој филм, како што го објаснува слугинката, дека Ана не сакала да раѓа, пошто била толку приврзана во матката на мајката, представува дека она треба да се разделиш од мајката за да пораснеш. Тоа е веќе другиот елемент кој што Ана не сакала, дури докторите сите сакале да ја извлечат, да се пораѓа, имаат се уште траги, се уште она не пораснала, се уште останува, значи, со желбата да биде со мајката. Меѓутоа, ова се во делот на представување, затоа што во моментот кога ја нема мајката и го нема таткото, веќе доаѓаме во реалното. А реалното и реалното е символично. Не е символично. Es complicado todo. Muy. Especialmente para mí. Sí, no es una pregunta complicada porque no sé si todo, pero a la fin Ana no tiene éxito cuando quiere matar a su tía. ¿Y cuál es la significación? Precisamente porque es en el ámbito de la representación, de lo imaginario. Aquí hemos hablado de fantasma, representación, pero el término que utiliza Lacan es lo imaginario, ¿no? Porque lo hace en lo imaginario. Porque en esta película hay un lugar para lo simbólico, claro. Eso es lo que hace grande esta película, ¿no? En mi opinión, que es una de las grandes películas españolas de estos años, que hay un lugar para lo simbólico. No la mata en lo real, la mata en su imaginación, digamos, porque no está utilizando un veneno, es bicarbonato, la mata en el ámbito de la representación. Значи, прашањето беше што се изгледа Ана не успева да ја убие тетка и остана, значи, жива. Што се случи, значи не успеа во незината цел. Вика она да, во реалното не успеа да ја убие, меѓутоа во незината фантазија успева. Иако тоа беше сода бикарбона, не беше, нели, отров, сепак она во незиното, значи, ја убива тетката. Igual que mata a sus hermanas en el juego, es un juego. Que muérete, pero luego reza y resucitan. Mata a su tía, pero llega la mañana y van a la iglesia
al colegio, un colegio de monjas. Значи исто како што ги убива сестрите, па после се моли и нели оживуваат сестрите, исто така и тетката која ја убива, утре дента стануваат сите и одат во училиште, односно во црква. Okay, now I will сега ќе ве замолам нели сите да ни се придружите на коктелот. Thank you, Professor Arias.